По нешто повеќе од три години од последната набавка, кочанските пожарникари до крајот на оваа година треба да добијат нова работна униформа и обувки. Локалната самоуправа го објави тендерот со кој бара фирми кои ќе обезбедат соодветна облека што ќе одговара на техничката спецификација според законските одредби во оваа област. Тоа значи дека облеката треба да ги задоволува потребните стандарди за заштита на лицата при извршување на нивните задачи, односно да осигура висока топлинска издржливост, да може да поднесе високо ниво на абразија, како и да обезбеди извесен степен на водоотпорност. Како потврда за квалитетот на ткаенината, од добавувачот се бара да обезбеди сертификат од акредитирана лабораторија. За набавка на 36 комплети работна облека, односно панталони, кошули и маици, како и за 18 пара чевли и длабоки зимски чизми, за кочанските пожарникари локалната самоуправа планира да потроши над 250.000 денари. Веќе е објавен огласот за прибирање понуди од заинтересираните фирми, а рокот за пријавување е до крајот на овој месец. Доколку сѐ помине во ред и на тендерот се пријават понудувачи кои ќе ги исполнат бараните услови во спецификацијата, се очекува во рок од еден месец да биде извршена и набавката. Со тоа ќе се реши проблемот со недостиг од соодветна облека и обувки со која кочанските пожарникари се соочуваат извесен период.